Соларните панели, сончевите колектори, клима уредите, па дури и сателитските антени поставени на куќите во стариот дел на Охрид се најдоа во извештајот на УНЕСКО. Рокот за исполнување на препораките се ситни, доколку не сакаат да платат казни, на жителите кои живеат под Самуиловите кули им останува да ги распалат оџаците и да ги вратат печките на дрва. Забелешките на УНЕСКО во однос на заштитата на старото градско јадро се ригорозни, вели првиот човек на Охридскиот завод и музеј. Не се зборува само за изглед на фасадите на куќите, туку и за крововите на куќите. Тука може да ги видите од терасата на заводот дека на многу од нив има поставено панели, сончеви бољери и така натаму. Сите тие се всушност забранети, не треба да бидат таму. Доколку овие уреди ги нема во проектите, значи дека станува збор за нелегално поставена опрема, појаснува Тутковски, и треба или целосно да ја отстранат, или да ја сокријат, да не се гледа. Заводот веќе извршил инспекцијски надзор, пошто Управата за заштита на културно наследство изготвила решенија со кои им се изрекуваат казни, но не мислам дека се спроведуваат докрај сите тие задолженија кои ги добиваат граѓаните, вели Тутковски. Во стариот дел од градот мислам дека има повеќе стотици. Значи, тука зборуваме за бесправно изградена надстрешница, бесправно изградено поткровје, бесправно изграден доградени два ѕида кон куќата, гаража, клима уред, сателитска антена. Такви има повеќе, буквално стотици. И за сите тие заводот реагирал и веќе правно ја запазил рамката, извршил увид, пуштил пријави и така натаму, меѓутоа нема никаква разрешница, да бидам искрен. Нека ни ги плати УНЕСКО сметките за струја, па ги тргнеме клима уредите. Да не треба да ги вратиме и собните антени за телевизорите. Реагираат охријани на социјалните мрежи. Место по кукинина ќе ги ставиме сончевите колектори сред соба и ќе бидеме светско чудо.